restoran. Ajde da se odime mi od ova sela. Da se odime. Gledaš, da bara me nekada sreće. Evo ovde bo ova selo, ić kas me tot nemirava. Ić. Žena, ti misliš, toliko lesno se navodje kasmeto da barame, pa treba da znajme kada da barame. Samo jedno da znaješ, da. Kamen što se trkava, treba ne faća. E, ovo, ubavo da kažu, ubavo, ubavo, tako je. Ama i ti treba da znaješ. Što? Narod od rekol, baraj za da najdeš. E, bre, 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 da baram, ama treba da znam kada da baram i što da baram. Ti ki znam, dede, ga na jaziku si mnogo zborvesta i ne možem da te nadzboram. Aj, kaži što imaš na um, pa da te čuja. Ima, odavna si misla, mama, ne znam da li da ti kažem. Znaš što sam smislila? Hajde, hajde, hajde. E, ti, da se zapopiš ti. E. Ti si bila je tenula, ne? Ja znam da je takav so umoc je, ama se ja čavka tebe eptentiku ispila pametom. A be kako da se zapopam jaz, koga ne znam ni knjiga da pijam, a? A što ke ti je da znaješ pismo da piješ? Sum čula jaz odavna za jedno selo. I umrel pop, a bile mnogo pobožni. Seko je utro, seko je večer v crkva odavne. Sinjoj mat pop, ki si otide me tamo? Ke ti ovleča mantija? Brada imaš i aj tam. Ама, добро моли жено, а не, а ако не фатат? А, треба да се поумни од нас, за да не фатат. Поумни, не се од нас. А? Ей, ти поп, јас попадија. Ништо нема да работим, а од богати по богатија. Да си ги собереме парталчиња, та? Чекај бе, жено бе. Едно да знаеш, ќе се запопам, ама гревот ќе биде твој. Stanuvaj da si ih sobereme, pa palčinjate i da odime, grevot je moj, gajde da nemaš moj. Vo dve torbičina, po nekoj patalče da zememe, sopa da lece tu i ajte, Arno, vidiš. I jaske se podoteram malku tako. A tako, doteraj se malku. Ajde, da uđi sa me mantije i kapani gotovo. Odi staj rugo, samarot na magare. A? Ajde, ajde, ajde. Udi jaske sobire. Gotovo, ajde. Udi. Tak, i naprči se malo. E, tak, na pop da ličiš. Arno, Arno. Dobro, majkata. Kogo gledav, selo od ozgora, o ridot, mi se čineše kako da je. Koj znaje što, a to što, selo ko selo. Selo ko selo. I što? Kroki se ladite kako jagninja. I prosti, prosti, prosti. Galjo da nemaš. Samo, ispravi se. I ajde, ić. Strav da nemaš. Ajde, čuši. Ajde.
Blagoslovi sveti oče. Blagoslovi sveti oče. A? Blagoslovena da si, kjerko. Gospod se smilova na nas koga te prati vo selovo, pope. Stari od pop ni umre. Evo ima jedna godina kako sme bez pop. Gospod misli na nas koga te prati vo selovo, pope. Ganimo ste bile arni luge, što gospod me donese mene vo selovo. Ке одам, попе, на сите во селово да им кажам дека имаме нов поп. Или што радости ке бидат, попе. Чекай, Керко. Ти прво покажи ми мене кај се попските конаци, а сетне оди и разгласи ни селото. А? Ако, попе, јас ке одам, ти по мене право таму те носам. Ајде, попе. Ајде, попа, дио. Јадење, пијење, колку да сакаш. Убајна. Убајна. Арно велиш. Само не знам до кога ќе трае. Додека не имаш мене. А? А, за после не знам. Со овие прости секогаш ќе излезам на крај. Ајде, ајде, дописи го кафенцето и... Легни, одмори се, постите, ајде. Се изладило. А не сум за легнување, слушај, ајде, треба да стануваме да одиме на гости свеканети. Леле, пак ли, не можам. Отиво. Пукна веќе и од јадење и од пиење, по гости одење, не можам да. А ти како сакаш? Добро. Ај ти, постари, а јас морам да одам. Оти ме карнеј. Овој новиев домаќин сеја што се досели, пандени, али калчо, како го вика? Пенчо. А, пенчо, веќе. Јас мислам пенчо. Така, оди, ајде, добро. Јас ќе одам, не можам да го навредам да не одам. Дај да земам и книгата. Зем. Нека мислат, нека пеам книга. Ама нејќи книга да родиш. Оти ме, нека мислат, дека знам да пеам. Ама немој наопаку да ја знам. Не наопаку знам. Е, ова надолу се. Ова надолу, знам така. Ај, остани ти помакна. Ај, јас ке си го спеам кафенцето и ке си попрем на малку. Ден се попишмани човек. Попе! Овели! Овели, попе! Овели! Фала! Ева,
sedi ovde do mene. A? A? Na čelo na sofrata. Hajde sed na tebe, Ilije. Sedi, Pope. Kako si mi, Pope? Arno, spolajiti, spolajiti ga za Arno. E, mnogo mi je milo što si arenama, ja ti kažem pravo, mnogo sam ti blagodaren, što mi naprije golema čest, što mi dojde na slava. Ti oti ga ne dojde ovde? A me oti, Pope. Prve da reče meni, ili ja sam novo selo to, pa si rekov, nema da dojdeš. Pa to što si novo selo to, a me kaniš mene na slava, to mi pravi mene ušte po golema čest. Znači, selanite ti rekle što čovjek i što pop sum jas. E, pa ajde svega da se napijeme malko, a? Ajde, ajde. Ženo, daj go golemi od pagru sto rakijata da se napijeme. A, tako. Ajde, napijte se rakija, a ja skija donesam pogačata, na zdravlje nekada. E pa, ajde, mili gosti, prijatelji, povelete, napijte se, blagoslovete, slavata. Ко шо гледам домакине, никој не се пружа да го земе големиот пагур. Чунки тешка работа е таа. А јас, како поп, ќе се помачам малку. Да се напијам прв од големиот пагур. Чунки ние поповите за мака сме родени. Напи се, попе, напи се. А така, убо, убо, а така, нека ти е на здравје, попе. Убареке. Pa... Као гледам, пак никој не ќе да се пружи и на овие погачињава. Дај, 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 јас ќе подземам од погачињава. Треба си, а има страму си, нема. Што рече? Ништо, ништо. Да се страна. Што е, хоќе го само да го пробате, да видите што хоќе е, а? Паснете, што е младо, што е убаво. Се гледа, се гледа, се гледа. Ами, кокошкава печена, кој ќе ја јаде, а? Па, као гледам, никој не се пружа. Ај, ај пак јас, а чунки ние попојте за мака сме родени. Еми као гледам, никој не се пружа да ја земи, зошто да се мачат? А јас како поп, пак јас ќе се помачам. Чунки ние попојте, за мака сме родени, подај ја домакине картава. Ајде. Крвја ти се стори, Попе, крвја ти се стори. Маша, убави. Касти си се, касти си. Главно бе студено бе мајката, јогнат нешто, не пара гори. Ќе слезам додолу малку да нацепам дрва, а? Очекајте ме ви. О! Ах, керата, па се фати во половината. Абе, пријатели, мили гости, ќе слези некој во дворот дрва да нацепи, от ја се, како што гледате, се фати во половината. А? Ајде бе, што молчите вие бе? Фатам тој сега. Јас ракива, јас виното, јас покачите, јас кокошката, елким треба и некој друг да биде прво нешто. А? Ако ми сакате, јас поп да цепам дрва. Не оти не ми се цепи дрва, ама не лечиш бе. Ели е така, домакине? Така е, попе, така е. Напи се, попе. А, да. И виното и кокошка. Бога малко излакија.
Napi se, Pope, napi se. Ulicu oko koška idemo. Aj, odvino to, Pope. Слухай, да каса могу покушать, а ты вам никуда не мать дали. Слова там мага, а он попульта. Да. А ну, а вы не закрыли меня, до маги я с лека пулика, я сына доволен. Тинки мы кита обмыла. И я двери славы не разве. Води, води. Да, поеду. Како ми е захарот, болен? Се ми попоти. И виж, кубе, али во вилото е пенти било добро? Ova godina mnogo mi se pogodi mi. Mogu kako? Ajde, leka polega. Da me preseće go noze, va? Polega, polega. Ništa. Polega. Ajde, ostanete mi se zdravi. Ajde, zdravi li vam. Zdravi li vam. Сраму-та. Ай, мори, жено, шо те гляв лес на вовот и тебе. Мислиш ти дека тој знае шо е срам? А, не знае, а, ако е поп, мислиш не е човек. Не знае. Чекај, Ганда Пенчо, чекај да кажем, јас нешто за нашиот поп да ви. Ајде. Ајде, што бил еден поп, ми се скинали од смење. Чекај, кога дојдем во селото, не беше тако, не беше тако. За кого зборуваш? За попот. Не бе за овој поп, за нашиот поп кажа. А за нашиот поп, кога почна да јаде, да пие и почна да мисле. Да кажа ми го сега. Чекајде, чекајде. Ајде, Манго, кажи ти за тој вашиот поп, а ти оди да налееш ладна вода, студена вода од чешмата од сред село. После вино оди ладна вода. Ајде. Ајде, чекајде. Значи, да почнам да кажам или да не кажам? Ајде, Манго, ајде. Ранова много смешна работа била за тој поп. Тој не бил поп, у ствари, знаеш, тој бил еден силјак што така, сакал да стане поп. Го мрзело да работи многу, знаеш. Па му дали ни пари на овој на владиката, а владиката како владика, за ништо друго само за пари може да си најди така да може да малку. Ајде го, че го правим еден поп. Го направим поп. И, а не малко, знаеш како ти е сега, прус, не знае, не бил никој па, ни читал, не пишел, ништо не правил, не знае како да му враќа, ако некој му каже да, ба, да Бог добро попе или Бог да ти благослови, не знае попо како да му каже. Вика на владиката, ви, вика, учи владика да ми кажеш како треба, реко, слушай, ќе ти пишем на една книга, туѓа книгата во панталоните, кој ќе треба да одговараш на некој, само ќе прочиташ, така вика, ќе му кажеш што треба. И така, си овој попо цитира, кој ќе му каже добар ден учи, овој ќе му каже да, ќе прочитам книга, да Бог добро, ќе му одговори и така. После да рече ме благослови учи, овој ќе прочитам книгата, да ти даде Господ здравје, среќа, на домаќината, имињата, ќе ги реди сите, кажува името, кажува името, и така ти работа. А нема еднаш да ти кажем, отишел у поле, неко, ќе работи да ме, па ми помска работа, мисли, знаеш како. Си, му дадо лужишко, с облекот тој панталоните, бечвите, и ги остал таму, и почнал да купа, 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 се потел, знаеш како ти сега, тешка работа. Кога гледа един силјак поминува там, знаеш, и му вика, Пупе, дал Бог добро. И го гледа овој Пупе сега, не знаеш што да одговара, не разбираш.
Крида, таму тая книга, та обичвите му останала. Што да прави, како та го благословува, вика. Абе, да те благословува тој што и обичвите останат. Абе, вика, како пупи, сам си се прел поп. Ебе, твои, знаеш ли поп, што сам си се прел ту владиката поп Давиде. Абе, банко, да не пукнеш ме на смеја. Чекайте да ме прашам нешто, пријатели, гости мили. Кажи га. Овој нашиот поп, да не еден и тој од тие, ама то и писмо знае да пе. Кој ово е? Тој попот. Та работа ќе ја видиме. Оставете ми го мене. Мене оставете ми го. А бре, луѓе, што сте седнале ту, каже. Што не одите долу на сред село да го видите попот што заглеју вокалот? Чекајте!